Opština Kato po četvrti pat je domaćin na Međunarodniot festival na etnološki dokumentarni filmovi. Dva dena Kratovčani ke može da uživaat во 20-ina filmovi во кои се прикажани традиционалните обичаи во Гвинеја-Бисао, исцелителни обреди во Иран, бекташките обичаи во Канадларци, празнувањето на Свети Трифун во Штипско Ново село и многу други интересни етнолошки приказни од сите меридијани на планетата. Ние сме срекни што можевме 4 години поред во овој прекрасен град да го организираме овој фестивал, единствено таков вид во Македонија. И на овој фестивал можат да се видат навистина филмови кои што тешко можат да се видат на друго место, филмови кои зборуваат за многу различни култури. Оваа ретка филмска манифестација е во организација на Македонското етнолошко друштво. Фестивалот се одржува под покровителство на Министерството за култура, а финансиски е поддржан од Општината Кратово.